Добар ден, Централни вести на Канал 5. Ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите. Во мала речица ја решаваат корупцијата на високо ниво, неправеле дестабилизација. Секогаш сме имале визионерски политики кои биле за добро на државата и за посветла иднина за сите граѓани. Вреди ги прозва. Дуј делува како криминална организација, која, за да ги заштити своите поранешни корумпирани функционери, размислува на деструктивен начин. Барањето за интерпелација на Гаши било анти-НАТО експеримент. Османи и Лани демонстрирала моќ на Скопскиот аеродром. Канал 5 на терен. Патиштата се срамно неодржувани и распаднати. Сепак, можело и понив неказнето да се вози со 272 км на час. Шумите горат, а пироманите се надеваат на профит од продажбата на опожареното дрво. 24 часа ги следат и со дронови. Секогаш сме имале визионерски политики за доброто на сите граѓани. Ова е ставот на ДУИ во врска со најавите дека наесен планираат дестабилизација на државата. А на што предупреди премиерот Мицкоски и министерот Тошковски. За вреди, ваквите ставови на ДУИ се лажни, а ова било начин за прикривање на нелегално стекнатиот капитал. Ќе ги употребиме сите демократски механизми за почитување на волјата на граѓаните. Вака одговорија интегративците по изјавата на премиерот Христијан Мицкоски, дека имал информации според кои ДУИ наесен преку протести планира дестабилизација на државата. Од партијата на Ахмети, која денеска одржа состанок на Централното председателство, иако директно не ги отфрлија ваквите најави, го повторија предходниот став дека секогаш имале визионерски политики за доброто на државата. Демократската унија за интеграција е државотворна политичка партија и секогаш сме имале визионерски политики кои биле за добро на државата, но секако дека ние настојуваме и ќе ги употребиме сите демократски механизми за почитување на волјата на граѓаните, каде што владата мора да одрази меѓу етничкиот легитимитет. Од коалицијскиот партнер во власта вреди, обвинија дека ДУИ размислува на деструктивен начин и дека идејата им била да ги направат албанците заложници, во обид да избегнат правосудна одговорност за, како што велат, грабежот кој го направиле во време 22 години власт. Додека не се реформират програмски и кадровски, тие нема да можат да бидат реална политичка конкуренција. Албанците нема да дозволат ова криминализирано раководство на ДУИ да ги поценува. Тие знаат дека Ахмети, Груби, Османи, Мерко, Бектеши и нивната компанија немаат никаква грижа за Охридскиот рамковен договор. Туку се грижат само за нивниот нелегален стекнат капитал. На Централното председателство на ДУИ, на кое присуствува најтесното партиско раководство, ќе стане збори за организирање на годишнината од Охридскиот рамковен договор, како и за драф документот подготвен од страна на Пол Вилиамс, за како што велат во насока на почитување на легитимитетот на граѓаните изразен на изборите, барањето за ветинг на сите политичари во судството, обвинителството и бизнисот. Колку се сериозни заканите за дестабилизација на земјава? Дали државата има капацитети да се справи со безбедносните предизвици? Професорот Методи Хаджијанев за Канал 5 вели дека ваквите закани треба да се сватат сериозно. Ако премиер ги кажува овие работи, не верувам дека не сериозни. Значи се станува збор за работа која што е проверена и која што ја добило од некои служби, кои што или од органи кои што всушност имаат такви оперативни податоци. А што треба да се случи за да се дестабилизира државата? Многу малку во овие услови треба да се случат работи, а на било какви активности, настани или инциденти да ескалираат
заради тоа што многу пати до сега имам кажано дека кај нас се уште, за жал, заради целиот начин на уредување, на политичко уредување, владење во изминатите 30 години, клиентализмот, централизмот и така натаму, или партизацијата на секој сектор, а посебно на безбедносниот сектор, е во рацете на политичките елити. Тоа значи дека надвор од овој круг не би можело да дојде до стабилизација, односно доколку станува збор за организиран криминал на група која што има центар на моќ надвор од државата, во тој случај многу полесно ќе се справи државата, но проблемот секако дека станува поголем кога ваквиот центар на моќ е некаде внатре во државата. Тоа може да види и метод на владата заедно во соработка со кабинетот на председателот да во оваа фаза всушност предупредат за тоа дека знаа дека нешто се подготвува со цел да одвртат потенцијални ескалации или потенцијални каскадни ефекти кои што може да ескалираат или да не излезе дека реагирале премногу доцна. Факт е дека Советот за безбедност во овакви услови би требало да биде свикан. Државата има капацитет да се справи со предизвиците. Прашањето е колку политичката волја ќе биде на маса, а тоа подразбира кај сите субјекти, не само кај власта, туку и кај опозицијата, бидејќи, како што реков, за жал во изминатите 30 години секторот безбедност е крајно исполитизиран и заради таквата исполитизација всушност постојат структури и во едниот и во другиот табор кои што имаат капацитет, ако политичките елити тоа го посекуваат, да направат одредена доза на дестабилизација и после тоа нели да направат еден шлајм од целата таа политички изјави и така натаму, или циркус од целата, од сите изјави и така натаму, и така натаму. Во секој случај, генерално, доколку не постои политичка волја, дестабилизацијата би била и текако можна. Ставот и принципите на председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски се секогаш да кажува вистината и информациите кои се од важност за јавноста да ги споделува со неа. За разлика од предходно, кога СДС беше седната во скутот на ДУИ и криеше се што се случува, соучествувајќи во сите бандитски сделки и дилови, како и во разорувањето на институциите на државата, поради што денес државата е пред банкрот, а институциите се разрушени. Денес ситуацијата е комплетно различна. ВМРО-ДПМН ги отвора вратите за сите чесни членови на ДУИ и за сите од други партии и етнички заедници, за чија иднина и добробит сме подготвени да работиме посветено и пожртвувано. Македонија е заедничка држава и нема да дозволиме заедно бандити и криминалци од партиите да ја држат во заложништво, велат од владеачката ВМРО-ДПМН. За вреди, интерпелацијата на Гаши е обид да се предизвика политички земјотрес и да се тестира владата. Сметат дека тоа е анти-НАТО експеримент. СДСМ ќе го поддржат повикот за интерпелација по инцидентот со косовската председателка. За ВМРО-ДПМН целиот случај е затворен со кривичната пријава за полицајецот од обезбедувањето на Гаши, кој репетирал пиштол кон граничните полицајци. Анти-НАТО експеримент и обид да се предизвика политички земјотрес за да се стави на тест владиното мнозинство. Вака одвреди ја оценија интерпелацијата за собранискиот спикер Афрем Гаши, што вчера ја поднесе Левица поради, како што рекоа, непринципилни политики во собранието, а итна смена на Гаши побараа и од СДСМ. Одвреди велат дека целта на интерпелацијата не е одбрана на дипломатските односи со Косово, ниту на Охридскиот рамковен договор, туку за некој да проверел дали опозицијата можела да најде заеднички интерес да действува здружено. Како и во секој политички експеримент, така и во интерпелацијата за председателот на собранието Африм Гаши, има необходни елементи. Потребен е мотив како аеродромскиот инцидент. Потоа координирано се креира хистерија во јавноста. На фанфари се бара политичка одговорност. Се прави конструкција со обезбедувањето на председателот на собранието. Левица е подносител на интерпелација, СДСМ е поддржувач, а ДУИ бара алиби за јавно да влезе во ова друштво и одстраничен подбуцнувач да ја преземе улогата на политички координатор, се наведува во реакцијата на вреди. Пратеникот Миле Талески од СДСМ во денешното гостување во Вести Плюс на Канал 5 кажа дека тие ќе ја поддржат интерпелацијата за Гаши што ја поднесе Левица, а критиките од вреди за анти-НАТО експеримент ги оцени како дефокус за инцидентот. Од СДСМ остануваат на барањето за политичка одговорност на собранискиот спикер. Оваа реторика е добро позната за да се дефокусира јавноста од нешто кое што е реален факт.
Очигледно ние имаме инцидент кој што се случил, инцидент во кој што би инволвирани високи инстанции во државата. Председател на држава, шеф на обезбедување на председател на собрание. Нема тука врска никаква тоа дали сме против или за НАТО. Ние бараме како политичка партија Министерството за внатрешни работи да расшири целата ситуација. Бараме да кажи ВМРО ДПМНЕ кој е нивниот став за инволвираност на председателот на собранието. Од политичка гледна точка. Но од правен аспект Министерството за внатрешни работи треба комплетно да го расшири се случајот и да даде одговор на сите оние прашања кои што се поставуваат во јавност. Од ВМРО ДПМНЕ го повторија истиот став дека се против смена на Гаши. Според нив институциите презеле итни мерки, а одговорноста била лоцирана. Прозивките од СДСМ, ДУИ и Левица ги сметаат за обиди за политички поени. Цениме дека одговорноста веќе е лоцирана, институциите како никогаш до сега превземаа итни мерки. Сега граѓаните сведочат дека има кривични пријави за разлика од минатото и да подсетиме дека имаше времења кога пајаци од градски паркинг удираа полициски работници и никој со прст не мрдаше и десетици случаи од ваков тип на непостапување и безредие беа секојдневија во владата на ДУИ и СДС. Од собраницкиот спикер Африм Гаши и денеска нема реакција за поднесената интерпелација. Согласно новиот деловник, таа се очекува да се најде на дневен ред на седница по летните одмори на почетокот на септември, но известно е дека нема да има поддршка од владеачкото мнозинство. Ги видовме извештаите и нема да коментираме за тековната истрага, изјави од Стейт Департментот за гласот на Америка на прашање дали спикерот на собранието Африм Гаши треба да сноси политичка одговорност за инцидентот на Скопскиот аеродром со председателката Вјоса Османи. А во два наврата предходно, за време на владењето на СДСМ и ДУИ, Вјоса Османи кршела процедури и протоколи, а МВР молчело. Сопштија денеска од ВМРО ДПМНЕ, цитирајки наоди од записниците. Во записникот од 16. септември лани пишувало: «По доаѓањето до ВИП секторот, меѓу одговорниот за протоколот на делегацијата и службата за безбедност на аеродромот, дошло до недоразбирање, бидејќи истиот, повикувајќи се на дипломатскиот имунитет на председателката, не се согласил личниот багаж на председателот на Косово да се провери во скенер». Според ВМРО ДПМНЕ, истата ситуација се повторила и на 9. октомври. Косовската страна тврдела дека благодарение на дипломатскиот имунитет, багажот на председателот не треба да се проверува. Од страна на капетанот на летот и представник на Croatia Airlines, повикувајќи се на меѓународните стандарди и националната програма за безбедност, истакнато е дека додека не дозволат проверка на багажот, истата нема да биде прифатена на летот, се наведува во записникот од 9. октомври 2023-та. СЗО со апел по огромниот број заболени од ковид низ Европа. Ке имали повторно задолжителна вакцинација? Она што е позитивно е дека не расте бројот на хоспитализација и на тешки пациенти на кои што им е потребна кислородна поддршка. Одделот за внатрешна контрола на МВР достави известување до јавното обвинителство против четворица полицајци кои не казниле возач кој се движел со брзина од 272 км на час на автопатот Скопје-Велес. По проверките, односно преглед во службениот материјал и увид во видеоснимките од радар за 6. мај, констатирано е дека двајца полициски службеници, постапувајќи по наредба за мерење на брзината на движење на возила со радар на автопатот Скопје-Велес, измериле брзина на движење на Порше од 272 км на час на место каде што движењето било ограничено на 120 км на час. Началникот на мобилната единица за безбедност на сообраќајот на патиштата побарал од началникот на оддел за униформирана полиција, сектор за сообраќајни работи, да не биде напишана казна за сторениот прекршок, поради што началникот извршил влијание врз полициските службеници да не констатираат прекршок и да го пуштат без казна возачот, информира од МВР. Против четворицата полициски службеници поднесен е и предлог за поведување постапка за потешко кршење на работниот ред и дисциплината. Од затворот во Струмица побегнале 23 затвореници како резултат на работењето на предходното раководство, обвинува сегашниот ВД директор Зоран Ристов. Додава и дека затворениците биле принудувани да работат на приватни имоти, пред се како градежни работници.
затвор Струмица во бедство се даде 23 осудени лица. Ова е запропастувачка бројка, но е резултат на неодговорно работење на претходните раководства. Некои од нив сега високи политичари во опозицијата. Во изминатиот период, во пракса било преку телефонски повик да се додели погодност на затворени со зборовите «Јас стојам за тоа». Ваквите процеси во престојниот период уредно ќе бидат истражувани. Ова пракса во затвор Струмица завршува, одговорност мора да следува. Контроверзен избор на некои директори од министерот за здравство Таравари. Директорката на болницата во Дебар, Севдије Ходжа, и натаму е на истата позиција, иако обвинителството води постапка. Не е ништо подобро ниту со директорот Башким Шабани. Јавното обвинителство од февруари се уште постапува по кривичната пријава за сегашната директорка на болницата во Дебар, Севдије Ходжа, која имаше фалсификуван сертификат за положен англиски јазик, соопштуваат од обвинителството за Канал 5. Кривичната пријава ја поднесе МВР во февруари, откако Севдије Ходжа набавила меѓународен сертификат за познавање на англиски јазик, издаден од Училиштето за странски јазици од Република Бугарија, и го употребила сертификатот за аплицирање на конкурс за именување директор на Обштата болница Дебар. Директорката за медиумите изјави дека со истиот сертификат била во Сингапур и никој не ја направил проблем. Министерот за здравство Арбен Таравари за Канал 5 вели дека додека нема се уште ништо обвинителство со предметот за Севдије Ходжа, тој како министер не можел да не ја прифати како директор. Тој според последниот документ од 29 јули добил потврда дека не е поднесен обвинителен акт, кој стапил во правна сила и не е донесена неправосилна одлука. Голема реакција во јавноста е поставувањето на новиот директор на клиниката за урологија Башким Шабани, чија пациентка почина на операција од камен во бубрек. Реакцијата на семејството беше дека таа неколку пати била оперирана во сала. Засега семејството се уште ги чека сите документи за причината за смртта. Таравари денеска потврди дека кај пациентката била констатирана компликација и немало лекарска грешка. 4-месечно бебе од Струшко село без знаци за живот било донесено во Обштата болница во Струга, соопшти денеска СВР Охрид. Синоќа на детското одделение во Обштата болница во Струга било донесено 4-месечното машко бебе без знаци на живот. Предходно била повикана екипа од итната медицинска помош Струга, која во семејниот дом извршила реанимација, пошто бебето го пренеле во болницата, каде што и била констатирана смртта. По наредба на јавен обвинител, врз телото на бебето ќе биде извршена обдукција, што треба и да покаже како настанала смртта. Дали наскоро ќе почне повторната вакцинација против COVID? Светската здравствена организација со препорака до владите. Ова доаѓа откако утврдиле дека за 20 пати е зголемен бројот на заболените, најмногу во Европа. Расте бројот на заразени со COVID-19 и вирусот циркулира низ целиот свет, алармираат од Светската здравствена организација, повикувајќи властите да ги засилат кампањите за вакцинација, особено за ризичните групи. Според нивните последни податоци, процентот на позитивни тестови се зголемил во 84 земји, а во Европа позитивноста на тестовите е над 20%. Марија Ван Крехове од СЗО посочува дека во неколку земји има изголемување на хоспитализирања и смртни случаи и дека постои ризик од нови мутации. I am concerned. We don't sit here and try to speak based on fear. What we work on are scenarios. As individuals, it is important to take measures to reduce risk of infection and severe disease, including ensuring that you have had a COVID-19 vaccination dose in the last 12 months, especially if you are in an at-risk group. Пораст на заразени со COVID има и во земјава. Пред 3 недели имало 30, а последната недела се регистрирани 78 позитивни случаи, информира Злате Мехмедовик од Комисијата за заразни болести. Оттаму препорачуваат особено внимателни да бидат лицата на возраст
возраст над 65 години, како и лицата кои имаат присуство на коморбидитети. Да внимаваат да не се движат многу затворени простории, каде што има голема фреквенција на луѓе, да има често проветрување на просториите, каде што подолго време престојувале луѓе, доколку е во можност да се носи и лична заштитна опрема, како што е заштитна респираторна маска. Она што е позитивно е дека не расте бројот на хоспитализација и на тешки пациенти на кои што им е потребна кислородна подршка од оние кои што се заразени со SARS-CoV-2 вирусот. Мехмедовиќ вели дека засега заинтересираноста за вакцинација меѓу граѓаните е мала, но поради глобалниот пораст на заразени, од Министерството за здравство добиле информација дека во септември ќе пристигнат дополнителни количини на вакцини. Дополнително, од СЗО информираат и дека најмалку 40 спортисти кои учествуваат на Олимписките игри во Париз се позитивни на COVID-19, а порастот на заразени е анализиран преку отпадните води во градовите. И денеска гори во Македонија. Активни се пожари, а најалармантна е состојбата во Демирхисарско. Шумските пожари се гаснат со сите сили, но пироманите не запираат. Дрвото од изгорените површини е 10 пати поевтино, отколку кубикот огревно дрво. МВР од вчера ги дигна и дроновите за превенција. Шумската полиција ги засили контролите низ шумите, поголемите пожари кои се уште се активни на територијата на Македонија. Се уште гори кај Македонски брод, во Демирхисар и Охрид, во општина Чашка, кај селата Папрадиште и Ореше, а активни пожари има и во Петровец, Кочани и Студеничани. Ние, значи, секојдневно сме на терен. Само во однос на тоа колку што имаме можности. Према нашите услови што ги имаме моментални, од 30 шумско-полицијски станици, сите располагаат во глобало по едно возило за контрола на терен. Моментално, таа опожарена дрвна маса, значи, што се тече после секој пожар, таа моментално се продава на приватни лица. Треба самото јавно предпријатие да си најде сили и можности некако да го смени тој начин на работа. А после пожар, оштетеното дрво се чисти и се продава за значително пониска цена од регуларната. Од национални шуми велат дека цената на опожареното дрво е утврдува управен одбор во зависност од оштетеността на дрвото, а може да достигне 10 пати пониска цена. Од друга страна, според ценовникот на јавното предпријатие, цена на огревно дрво е над 50 евра по кубик. По приватните стоваришта пак, цената варира од 4500 до 5500 денари. Експертите исто така додаваат. Не е точно дека по пожар на подрачјето растат повеќе печурки, како што се наведува како втор мотив за пироманите. МВР веќе ги активираше дроновите за да ги мониторира најзагрозените подрачја. На тој начин екипите ќе се обидат првично да ги лоцираат пожарите, а истовремено и да ги детектираат можните подметнувачи. Дроновите опремени со термални камери ќе бидат активни 24 часа. На меѓународните сили за помош пак при гасење на пожарите, од денеска се приклучија и хеликоптери од Кипар. Во изминатите 3 месеци имало 61 сериозен пожар, поради кој биле зафатени 1031 квадратен километар површина, што е за дури 150 пати повеќе во споредба со лани. Тука се поставува прашањето, кој ќе ги врати опустошените шуми? Надлежните веќе во повеќе наврати посочија дека ќе бидат потребни децении за обновување на шумите. Токму поради тоа, потребно е итно пошумување во опожарените места. Недостојно не само за нашите, туку и за сите патници кои возат низ Македонија. Коментарите на социјалните мрежи, каде што странските туристи ги споделуваат своите искуства, се очајни за нашата држава. Патарините не се високи, но затоа ги искршивме автомобилите, велат дел од нив, со препорака да се избегнува транзитот низ Македонија. Од пушоци, пластични кеси и шишиња, отпадоци од најразличен вид храна и пијалаци, неискусена трева и скршени банкини, уништена сигнализација, невидливи или демолирани табли и сообраќајни знаци. Сликата на македонските автопати, каде поминуваат илјадници возила секојдневно е поразителна. Канал 5 направи кратка обиколка низ дел од автопатите во земјава. Тргнавме од Скопје, возевме по автопат од Пријателство. На самиот излез од градот, првото нешто што паѓа во очи, покрај лошата патна инфраструктура и крпените дупки на автопатите, е ѓубрето, неискосената трева и грмушки. Па доколку не возите по навигација, лесно може да залутате, бидејќи ниту таблите, ниту сообраќајните знаци нема да ви бидат од помош. На социјалните мрежи најчесто во летниот период, во информативните групи кои ги користат странски туристи кои поминуваат низ земјава, се препорачува да се избегнува Македонија и да се користи друга рута за да се стигне до некој од туристичките дестинации, токму поради овие проблеми.
Попатно ќе наидете и на полуискршена сообраќајна сигнализација. По автопатот Пријателство, возевме се до патарината во Катланово. Сликата на секаде иста. Оттаму се упативме назад кон Скопје по обиколницата. Не различен вид на утпат и неискусена трева. Ваква е сликата на речиси сите македонски автопати. Па така, доколку возите по Скопската обиколница и сакате да видите уште колку километри ви се останати до градот Титово, тоа не можете да го сторите, бидејќи таблата е прикриена со зеленило. На западниот влез од Скопје првото нешто што ќе ве пречека е дива мини депонија, во која, покрај другото, има и градежен шут. За ваквата состојба на патиштата би требало да се грижи Македонија пат, но наместо тоа изминативе години ЈПД Патиндер одгодава на приватната фирма од Кичево Мирсат Комерц. Првичниот договор со фирмата кој беше склучен во 2023 со важност од 2 години, вреден 2,5 милиони евра, за косење трева, кастрење гранки, сечење на дрва во патен појас, чистење и собирање смет, пред заминување на претходното раководство бил продолжен. За тендерската постапка на која се јавиле и други фирми кои биле одбиени, имало и жалби до второстепената комисија за жалби по јавни набавки, но истите не биле прифатени. Новиот директор на ЈПД Коце Трајановски денеска поради работни обврски не бил во можност да даде изјава, но од Министерството за транспорт и врски за Канал 5 велат, сомнителните тендери ќе се испитуваат. Министерот Николовски веќе посочи дека постои сомнеж за изборот на фирмата Мирсат Комерц и јавно го повика јавното обвинителство да се испита одлуката на второстепената комисија по жалби за јавни набавки, велат од Министерството за транспорт и врски. Дополнително од ресорното министерство велат дека заедно со ЈПДП се превземаат мерки за да се подобрат условите на патните правци и да се ангажира Македонија пат, чија основна дејност е одржување на патиштата низ државата. Стокомак, еден од најголемите ланци на супермаркети во земјава, продолжува со ширење на својата малопродажна мрежа. Денес отворија нов модерен објект во комплексот Александрија во скопската населба Влае. По најсовремени стандарди за купувачите и вработените. Остануваме доследни на нашата основна цел, а тоа е да го обезбедиме најдобриот квалитет по најдобри цени за нашите потрошувачи, велат од Стокомак. Истовремено, во Штип беше реотворен маркетот со површина од над 1000 метри квадратни со обезбеден паркинг за комфорно пазарување. Стокомак е македонска компанија која е присутна на пазарот од 1997 и од тогаш постојано вложува во подобрување на малопродажните објекти, подобрување на услугата, ги имплементира и зајакнува стандардите за безбедност на производите. Задоволни ли сте од цените? Задоволни сме. Поевтини си, поевтини си. Редовно пазарувам и сум многу задоволни од услугата и од цените. Да, цените исто. Добро е, супер е. Супер са и цените за нас, пензионерите и то. Редовно и многу сум задоволна. Дали пазарувам? Од цените, од производите, од услугата, од како е се наместени артиклите, асортимано на робата што има, секојаш свежо. Тука и услуга добра и роба престана доваѓа секојаш. И јас си мобилизира да живеам, ама и од другите мала доваѓа. Вести Плюс во продолжение на Канал 5. Пријатна вечер.